izdanje za samo jedan den nad 55.000 potvrdeni infekciji vo sat, кога ќе почне да опаѓа бројот на нови случаи. Дали Доналд Трамп ќе успее да ги повтори резултатите од пред 4 години во сојузните држави каде однесе тесна победа? Какви се искуствата на македонците кои студираат во Соединетите држави? Останете со нас, следуваат одговорите на овие прашања, како и многу други информации. Поздрав од Вашингтон. Ова е Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстик. Почнуваме веднаш со најновите вести. Се очекува републиканците во Сенатот да представат нов пакет помош вреден трилион долари на неколку дена пред да истече постоечкиот, кој предвидува исплаќање бенефиции за невработените погодени од корона кризата. Многу американци кои останаа дома поради пандемијата добиваат по 600 долари неделно од федералната влада плюс помош од сојузната држава каде живеат. Сад остануваат први во светот според бројот на заразени, односно над 4,2 милиони. Во текот на вчерашниот ден беа регистрирани 55.000 нови случаи и повеќе од 500 починати, соопшти Универзитетот Джон Хопкинс. Флорида вчера регистрираше 9.300 ново заразени, со што станува втора најпогодена сојузна држава. Само Калифорнија, која е понаселена, има повеќе заразени со COVID-19. Демонстрантите за расна правда викендов излегоа на улиците во неколку американски градови, при што имаше и судири со полицијата. Во Сиетл полицијата интервенираше со солзавец и уапси 45 демонстранти. Повеќе од 20 полицајци биле повредени. Околу 2000 луѓе маршираа и на Капитол Хил како дел од најголемиот протест во последниот месец со движењето Црните животи се важни. Кина вели дека ја презела контролата врз поранешниот конзулат на САД во југозападниот град Ченгду како одговор на затворањето на кинескиот конзулат во Хјустон, Тексас, минатата недела. Министерството за надворешни работи објави дека конзулатот ги затвора вратите во 10 часот изутрината по локално време. Во Мичиген, Пенсилванија и Висконсин, Доналд Трамп извојува тесна победа на својот пат до Белата куќа во 2016 година. Но економската ситуација во овие индустријски сојузни држави е далеко од сјајна. Кејт Фарабо анализира дали тоа ќе има влијание на гласањето годинава. Ова огромна фабрика за хартија веднаш до реката е историски символ на градот Висконсин Рапиц. Таа е наследство и живот за Висконсин Рапиц. Беше овде и остана цврста за време на светските војни, за време на големата депресија. Зависиме од неа. Неколку генерации од семејството на Скот Крук, пратеник во собранието на Висконсин, работеле овде од најдобрите времиња кога низ вратите минували илјадници работници досега. Кога околу 900 добиваат плата од корпорацијата Версон, што е моментален собственик. Тие ќе бидат последните. Фабриката се подготвува за затварање месецот, делумно и поради пандемијата со COVID-19, која драстично ја намали побарувачката за хартија за рекламни материјали. Ова е прв пат овој погон да се затвора во неговата 120 годишна историја. Тоа е нешто што ме погодува во срш. Затварањето ќе погоди и илјадници и други работници, како Лора Делани, која менаджира со семејна фирма за сечење дрва. Тие беа нашите најголеми купувачи, каде ги продававме дрвата. Сега таа има тони дрво, а нема кому да ги продаде. Заплатите на вработените и ратите за новата опрема. Тие машини чинат над 700.000 долари. Нема да може да ги исплатам ако не ги користам. Судбината на оваа фабрика за хартија е слична со многу други во државите од Средниот Исток на САД, кои се познати како појасот на рѓа. Овде производствените погони исчезнуваат. Оние кои заработуваат солидна плата, правејќи се од автомобили до фрижидери, сега се без работа и заборавени од политичарите. Она што ние го правиме е многу важно, но мислам дека често се заборава. Председателот Трамп оствари тесна победа во Висконсин во 2016-та, ветувајќи дека ќе го смени трендот на загуба на работни места во производствената индустрија. Мислам дека цело време мораше да се бори против отпор. Ќе го направеше многу добро, она што рече дека ќе го направи доколку беше оставен на мира. И покрај трговските војни со Кина и со други држави, производствената индустрија не се врати во САД во времето на Трамп. Најверојатниот кандидат за претседател од Демократската партија, Џо Бајден, води пред Трамп во најновите анкети во Висконсин. Не е толку ентузијазам на гласачите за Џо Бајден, туку повеќе е незадоволство од Доналд Трамп.
Политичкиот аналитичар професорот Бери Брдан гледа ерозија на довербата кај дел од гласачите на Трамп, додека се обидува да најде нов собственик за фабриката за хартија Крук, првиот пратеник, републиканец од Висконсин Рапиц во собранието на Сојузната држава во изминативе 40 години, се соочува и со реизбор. И тоа во време кога справувањето со пандемијата од страна на Доналд Трамп е под критика. Мојот избор се уште е председателот Трамп, но тој не е толку цврст поради некои работи кои ги искусивме овде. Сакаме администрацијата да интервенира, да преземе нешто. Дела, а не зборови. На неколку часа возење од Висконсин Рапиц, нов погон во собственост на тајванска компанија за електроника вети дека ќе креира 13.000 работни места. Но дури и пред пандемијата компанијата информираше дека таму работат само околу 600 луѓе. И покрај проблемите со визите кои барем засега се надминати, Соединетите држави остануваат една од најатрактивните дестинации за меѓународните студенти. Двајца македонци, од кои едниот во моментов е во Скопје, а другата е овде во Вашингтон, ги споделуваат своите искуства. Со нив разговараше Анита Шијакова. Студирањето во САД и натаму останува атрактивно за македонските студенти. И покрај тоа што неодамна беше наложено државата да ја напуштат оние меѓународни студенти кои следат настава само онлайн, а потоа истото беше повлечено, со што меѓународните студенти не мораат да заминат од САД. Студирањето во САД од секогаш било, мислам, содржало одреден престиж за студентите во Македонија и во регионот. И мислам дека тоа ќе остане така без оглед на моменталната ситуација со коронавирусот. Дури и без оглед на политичката ситуација во државата, бидејќи на некој начин квалитетот на образованието во САД може да се каже дека е, па јас би рекол, прилично имун на политичките околности. Кристијан Фидановски е магистер по источноевропски студии на Универзитетот Джорджтаун во Вашингтон, по 2 години поминати на постдипломски студии во САД. Вели дека е многу важно тоа што наставата става акцент на практичната работа. Во мојот случај, на пример, јас имав еден предмет за пишување говори, политички говори, кој што го држеше човекот што му ги пишувал говорите на поранешниот министер за надворешни работи, Џон Кери. Ева Јованова исто така дипломирала на Универзитетот Джорджтаун во Вашингтон. Таа сега се обидува да најде работа во САД, што вели дека не е лесен процес. Работодавците не се многу желни да вработат меѓународни студенти, поради тоа што треба да ги спонзорираат и тоа е многу скап процес. И сето тоа се врши не се на како лотарија, така што дури и да сака работодавецот да го спонзорира студентот, не може да го спонзорира па некогаш заради тоа што има одреден број на места. Јованова вели дека конкуренцијата расте, додека пазарот на трудот не може да ги абсорбира сите барања за работа. Голем број на работни места кои што порано имала, вработувала повеќе луѓе, сега решава заради пандемијата да скратат со расходите нивни. Јас имав неколку интервјуа пред се барам работа во меѓународни организации, како например Светската банка, Меѓународен монетарен фонд. Не би рекла дека е невозможно да се најде работа, но многу е потешко. И не само како меѓународен студент, туку и моите колеги американци исто така имаат отежнати околности за да се вработат. Сепак и двајцата се согласуваат дека студирањето во САД им отвора големи перспективи во иднина. Фидановски во октомври започнува со докторски студии на Оксфорд. Тој вели дека постдипломските студии во САД во голема мера придонеле да може да продолжи да се едуцира на најпрестижните универзитети во светот. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Многу повеќе на социјалните мрежи и на нашиот вебсайт glasnaamerika.com. Таму може да гласате и на нашата анкета. Дали би се вакцинирале со првата достапна вакцина за COVID-19? До сега, над половина од испитаниците одговориле со да. Поздрав од Вашингтон. Чувајте се и бидете добро.